Традиционално одближувањето е во соработка со Еврејската заедница од Скопје, Музејот на Холокаустот и секако Општина Штип. Со тоа што предвидено е програма, комеративна седница, која ќе се одржи во големата сала на Собрание на Општина Штип во 10:30 часот. Во тие рамки, покрај одредена програма која што ќе биде реализирана од наши ученици од основните училишта, ќе имаме и изложба од Музејот на Холокаустот во фојето на Собранието на Обштината, а потоа следуваат положување на цвеќе на споменикот на депортираните евреи и постојано на еврејските гробишта.